Светата прича се самиот Господ го приема. Зашто Господ рекол, кој не јаде од моето тело и не пие од мојата крв, нема да има живот вечен. Со Господ не прави, не пренесува болести, Господ лекува. Со причесната ние 2000 и нешто години сме се лекувале, така да нема на крај крајева ја употребува. Значи, ако треба некој според теоријата да се зарази, ќе бидам ја првија, шо денеска може да ми измерите температура и верувајте дека ќе бидам многу подобар од колку било која. Во причесната да не се сомневате, ни еден верник не се сомнева, знаеме дека Господ делува и Господ помага во сето тоа. И оној момент кога ќе одвоиме причесната од верниците, тогаш ќе биде многу полошо. Смирено, спокојно, луѓето си носеа маски. Ние добро таму што сме си на некое растојание, како што треба, многу помалце служашти има, се заради тоа да се запазат протоколот и што треба. Заврши богослужбата, луѓето ќе си заминат по своите домови, нека си ја однесат радоста од црквата во своите домови, нека им е среќен празникот и секој добро.